Создадени се политички услови за рехабилитација на сите жртви од комунизмот. Се донесе закон за лустрација и сега нарете исправање на оваа голема неправда. Вели пратеникот Стојан Андов најавувајќи го новиот голем проект за расчистување со минатото. Предлогот на ДУИ тој го гледа како прилог во неговиот законски проект, заедно со помошта од Сдруженијето на политичките затвореници на Шпетин Положани. Мора прецизно да се дефинира што значи политички мотивирана репресија, поради која се гоните голем број луѓе во тоа време. Кај нас има луѓе што имат докази, оти член од семејството им е убиен без судска одлука. И оти судската одлука дополнително, после, последователно е направена и оти е монтирана. Без судска одлука за поништување на претходната семејствата на репресираните не ќе може да бараат одштета, која би била или финансиска или во признавање на одредени бенефиции. Но дали не следува блага ревизија на поновата историја на Македонија? Па да го сочекаме законот. Да го сочекаме законот, да видиме кои ревизии, некоја слика ќе се смени. Ама да видиме која е таа слика што се менува. Има разни работи кои треба да се добро проучат. Балистите, еве припадници на балистите, да речеме, ако се предале, да речеме, на власт, и не им е судено се стрелани, че се рехабилитират, се разбират. Сите работи што ќе ги работиме, не смеат да фрлат сенка на антифашистската војна што ја водеше оваа земја. Андов најави дека најдосно за 6 месеци законот ќе биде усвоен со согласност на сите пратенички групи во парламентот и политички фактори во државата. Пратениците на ДУИ минатиот петок веќе поднесоа законски предлог за обештетување на сите политички жртви од 1945 до 1990 година.